Во рамките на одбележувањето на патрониот празник, претставници на Основното училиште Свети Кирил и Методи денеска положија свежо цвеќе на споменикот на светите браќа Кирил и Методи во дворот на училиштето. Покрај нив, цвеќе положија и претставници на општината, како и претседателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, Миле Левков. По положувањето, директорот на училиштето, Даниел Кралев, изјави: Денес, во пресрет на престојниот празник кој следува во нашата држава, празникот на браќата Свети Кирил и Методи, во нашето училиште се одржа една мала свеченост по повод патрониот празник на нашето училиште од страна на делегација од општина Кочани, предводена од градоначалникот на општина Кочани и членови од Советот на општина Кочани и делегација формирана од страна на училиштето Свети Кирил и Методи, се положи свежо цвеќе на споменикот на нашиот патрон, односно на споменикот на браќата Кирил и Методи, кој се наоѓа во училишниот двор на нашето училиште. Денешното чествување на браќата Кирил и Методи, директорот го искористи да сподели со јавноста повеќе активности на училиштето. Уписот во централното училиште ќе се одвива во периодот од 1 до 8 јуни. Уписот на првачињата во подрачното училиште во село Горни Подлог ќе се изврши на 9 јуни, а уписот на првачињата во подрачното училиште во село Бели ќе се одвива на 10 јуни. Оваа година право на упис во прво оделение имаат, значи, сите дечиња кои што се родени во текот на 2014 година, но исто така со барање од страна на родителот и со мислење од страна на стручната служба во нашето училиште, упис може да се направи и на ученици кои што се родени во месец јануари 2015 година. Во нашето училиште за оваа учебна година, 2020-2021 учебна година, ние имаме на располагање 180 слободни места за упис на првачиња. Периодот во кој учениците не одат на училиште, раководството на училиштето го користи за реализација на тековни активности, реновирање и уредување.